Газмент Алиу преку Фејсбук статус даде неотповиклива оставка од функцијата претседател на огранокот на движењето БЕСА во Тетово. Според напишаното, истото го прави поради тоа што е разочаран од коалицирањето со СДСМ. Во статусот, меѓу другото, се вели: Срамно е што го искористивме светиот збор БЕСА, ја злоупотребивме религијата и нацијата, трчајќи во коалиција на интереси со СДСМ, напиша Алиу на Фејсбук. Од БЕСА пак велат дека со партиски став ќе излезат откако ќе се одржи состанок на ограноците. Инаку, на вчерашниот 24-ти конгрес на СДСМ беше прифатена предлог програмата, како и предлогот за тандемски носители на сите изборни единици. Изборната единица 1 ќе ја предводат Никола Димитров и Мила Царовска, двојката Оливер Спасовски во тандем со Сања Лукаревска. Третата изборна единица ќе ја водат Љупчо Николовски и Јагода Шахпаска. Зоран Заев останува носител на четвртата заедно со Соња Мираковска. Петтата ќе ја предводи Радмила Шеќеринска заедно со Јован Митревски, додека шестата изборна единица ќе ја предводи претседателот на БЕСА Билал Касами заедно со координаторот на СДСМ Фаница Николовска. Од редовите на ДУИ пак лидерот на партијата Али Ахмети како носител на листа ќе настапува во шестата изборна единица. Во првата Изет Меджити, во втората Арбар Адеми, спикерот Талат Џафери ќе биде носител во петтата изборна единица, додека Беким Незири ќе биде носител во третата. Од ВМРО-ДПМНЕ сѐ уште не ги објавија предлог листите за пратеници во изборните единици на престојните парламентарни избори.